Од што стравува првиот човек на државна статистика со објавување на резултатите од пописот, па најавува дека ќе го гледаат како државен непријател. Партиите се уште калкулираат за исходот од септемврискиот попис, но се зголемуваат и сомнежите дека ниту по 20 години од последниот попис нема да се објават реални податоци. Министерот за локална самоуправа и председател на ЛДП Горан Милевски со остра реторика вели дека пописот стана политичка наместо статистичка операција. Реагира дека нејасно е зошто дури 7 месеци откако беше спроведен пописот беа потребни да се обработат податоците, иако се функционира електронски. Овој попис се правеше електронски. Значи, вие ги внесувате податоците и базата таму ги има податоците. Значи, тие автоматски за еден ден треба да кажи базата колку има жители. Тој ги кажа жителите. Во тој автоматски попис, тие жители кои што ги кажа Заводот за статистика дека се 1.800.000 не знам колку, тие автоматски штиклира дали се македонци, албанци, турци или се што ли се. И како за ова му требаше еден ден одма да ни каже 1.800.000, а за да ги анализира по етничка припадност му треба ја колку 4-3-7 месеци им требаат. Дека сомнежите за нерелевантен попис се зголемуваат, потврдуваат и останатите политички партии. Пратеникот Павле Трајанов во изјава за Алфа вели дека најавата на Симовски дека ќе стане најголем државен непријател по објавувањето на податоците ќе најде на реакции и од македонскиот и од албанскиот политички блок. Се сомнева дека ќе има податоци кои не се вклопуваат со состојбата во државата. Можно е да има реакции и од македонскиот политички блок, може и од албанскиот и од другите помали етнички заедници дека пописот не е соодветно проведен и сето тоа да создаде поларизација во државата, недоразбирање, расправи и да речеме стабилната меѓуетничка состојба во државата да се наруши. Од ВМРО ДПМН пак вела дека најавата на Апостол Симовски е подготовка за политички маневар, но ќе ги чекаат официјалните податоци, па потоа ќе коментираат. Како што изјавуваше господинот Симовски во сите дебати и во сите јавни настапи, тој го третираше овој попис како буквално едно техничко, регуларно прашање и сега јас не знам од кој аспект и врз основа на која компонента ја прави оваа брана во однос на својот авторитет или улогата која што е играл овој период. И додека ЛДП јасно кажува дека процесот на попишување фрла сериозен сомнеж за нерегуларности, интегративците на Ахмети се изјаснија дека нема да признаваат само ако албанците се по 20%. Од Алијанса на албанците остануваат воздржани околу ставовите за пописот. Од партијата за Алфа вела дека прво ќе ги почекаат резултатите, па потоа ќе се изјаснат. Ромите очекуваат да се покаже дека се 100.000 во Македонија, односно 4%, а турците велеат дека нема да ги прифатат бројките доколку бидат под 7% од вкупното население. Следната недела веќе треба да бидат објавени податоците од септемврискиот попис кој неколку пати беше одложуван, што поради изборни циклуси, прегазени рокови и бурната собраниска расправа. Статистичката операција која доцни цели 20 години треба конечно да ја даде бројката на вкупното население во Македонија, но и поделбата по етнички заедници што беше клучна графа во целиот процес.